Елиезер, за патот, за вистината, за животот. Слуги на Господ, слушајте го ова и вразумувајте се. Ова е словото на Господ. Примете го и не верувајте им на боговите за кои ви рече Господ. Еве, маките се приближија и нема да задоцнат. Како што бремената жена кога на 9-тиот месец ќе дојде времето да роди син, 2 или 3 часа до раѓањето незината утроба ја вземаат болки. А откако младенецот излезе од утробата, болките не продолжуваат ни еден миг потоа. Така и неволите нема да задоцнат, за да дојдат на земјата. Луѓето од тоа време ќе заовкаат, ќе ги обземат болки. Слушајте ги овие зборови, народе мој. Приготвувајте се за војна и средневолји. Бидете како туѓинци на земјата. Оној што продава нека биде како да се приготвува да бега, а оној што купува како оној што се приготвува за смрт. Трговецот како да не очекува никаква придобивка, а оној што гради куќа како да не се надева да живее во неа. Сејачот нека мисли дека нема да жнее, а лозарот дека нема да бере грозје. Оние што се женат и што се мажат дека нема да раѓаат деца, а оние што не се женат дека ќе бидат како вдовци. Затоа, сите што се трудат, залудно се трудат. Зашто од плодовите на нивниот труд, туѓинци ќе се ползуваат, нивниот имот ќе го разграбаат, куќите нивни ќе ги урнат и синовите нивни ќе ги заробат, бидејќи тие ќе ги раѓаат своите деца во робство и во глад. Оние што се занимаваат со грабеж, колку подолго време ги украсуваат своите градови, своите куќи, своите имоти, своите лица, толку повеќе ќе ги намразат заради нивните гребови, вели Господ. Како блудница што мрази честита и високо морална жена, така и правдата ќе намрази неправдата која се украсува и ќе обвини право в лице, кога ќе дојде оној кој ќе го брани гонителот за секој грев на земјата. Затоа, не угледувајте се на неправдата и на незините дела, зашто уште малку и неправдата ќе биде сфрлена од земјата, а правдата ќе се зацари над вас. Грешникот да не вели дека тој не сгрешил, зашто распалени јаглења ќе пламнат на главата на оној што говори «Јас не сум сгрешил пред Господ Бог и слава му». Господ ги знае сите дела на луѓето и нивните замисли. Помислите на нивното срце. Тој рече, нека биде земја и земја се појави, и нека биде добро и стана. Преку неговиот збор звездите се создадени, тој го знае нивниот број. Тој ги гледа бездните и она што е сокриено во нив, го измерил морето и она што е во него. Преку својот збор тој го затвори морето и земјата ја постави да лебди над водите. Тој го расшири небото како шатор, го основа врз води. Тој создаде во пустините водни извори езера, на горските височини, за да течат реките од високи карпи, та да ја напојуваат земјата. Тој го создаде човекот и срцето му го стави среде неговото тело, во него вложи дух, живот и разум. И дишењето е од сесилниот Бог, кој создал се и гледа се што е сокриено во земните скривалишта. Тој знае вашата намера, знае што мислите во вашите срца, кога грешите и сакате да ги сокриете вашите гребови. Затоа Господ сосема јасно ги гледа сите ваши дела и сите ќе ви изобличи. Ќе бидете посрамени кога вашите гребови ќе бидат откриени пред луѓето. Вашите беззаконија ќе застанат како винители во оној ден. Што ќе направите и како ќе ги сокриете вашите гребови пред Бога и пред неговите ангели? Ете, Бог е судија, од него плашете се. Оставете ги вашите гребови за секогаш престанете да вршите беззаконија. И Бог ќе ве изведе и ќе ве избави од секоја мака. Зашто ете,
Против вас ќе се разгори јароста на многобројните војски и ќе се фатат неколкумина од вас и ќе ве заколат за жртвен принос на идолите. Оние што ќе бидат нивни едномисленици ќе ги изложат на подбив, на безчестие и на понижување. Бидејќи во сите места и во соседните градови многумина ќе станат против оние што имаат страф од Господ. Ќе бидат избезумени, ќе разграбуваат не штедејќи никого и ќе опустошат се што има кај оние кои се плашат од Господ. Ќе го пустошат и ќе го разграбат нивниот имот и ќе ги изгонат од нивните домови. Тогаш ќе настане искушение за моите избраници, како злато што се проверува преку оган. Слушајте, возлюбени мои, Господ говори. Ете, пред вас стојат денови на жалост, а од нив јас ќе ве избавам. Не плашете се и не сомневајте се, зашто Бог е вашиот водач. Ако ги исполнувате моите заповеди и повелби, вели Господ Бог, вашите гревови нема да бидат товар, под кој ќе бидете притиснати и беззаконијата ваши нема да ве победат. Тешко им на оние кои се врзани со своите гревови и покриени со своите беззаконија. Тоа е нива обраснато со грмушки, низ која патот е покриен со трња, така што не може човек да помине. Таа се напушта и му се предава на огнот да ја ичисти. Елиезер,